Започнуваат консултативните граѓански средби во кои граѓаните ќе можат директно да учествуваат во креирање на буџетот на општина Берово за 2021 година. Во рамките на буџетскиот процес, вчера градоначалникот на општина Берово одржа состаноци со представници од невладиниот сектор и со представници од местните заедници. На двата состаноци беа давани предлози и идеи, од кои дел се веќе предвидени во програмите за реализација, дел ќе бидат предвидени, а дел ќе останат како препорака во иднина да бидат предвидени. Помеѓу предлозите имаше проекти од инфраструктурата, туризмот, социјалната заштита, енергетската ефикасност и спортот, и сите беа насочени кон подобрување на животот на граѓаните, рече Билјана Каламадевска, соработник за односи со јавност во општина Берово. Денеска имаме два состаноци, значи најпрво ги поканивме представниците на Сдруженијата на граѓани, односно на невладиниот сектор од општина Берово, а понатаму се поканети и представниците на местните заедници од сите 8 населени места на територијата на општина Берово. Целта на денешните состаноци е граѓаните, односно инволвираните страни од заедницата да учествуваат директно во креирањето на буџетот на општина Берово за 2021 година. На состанокот на представниците од невладин сектор, представниците беа доста конструктивни, даваа своји предлози од унапредување на туризмот до инфраструктура, решавање на одредени комунални проблеми, па се до развој на спортот. Дел од предлозите се веќе предвидени во програмите за 2021 година, додека после состанокот дел за кој ќе има можност ќе бидат вметнати дополнително, а дел ќе останат понатаму како препораки. Како што истакна градоначалникот на општина Берово Звонко Пекевски, учеството на граѓаните во процесот на креирање на буџетот е многу важно, бидејќи ваквите средби се можност да се слушне гласот на граѓаните и од нив произлегуваат многу проект идеи, од кои во иднина никнуваат и реализирани проекти. На самиот почеток на креирање на буџетот на општина Берово за 2021 година, граѓаните имаа можност во писмена форма да ги поднесат нивните предлог проект идеи, при што се поднесени околу 10 проекти. Во периодот што следи, ќе бидат одржани уште неколку зум средби и на крајот граѓаните на партиципативен начин со мнозинство гласови ќе одлучат што е она што е приоритет да биде реализирано во 2021 година.